Добар ден на сите. Прво да ви се заблагодарам на вашето присуство. Јас сум еден од обвинетите во случајот Шпион. Осуден на 3 години затвор, потоа со пресудата на апелациониот суд преименува на затворската казна во условна казна од 5 години со 2 години затвор. Јас овдека чувствувам една морална одговорност пред сите вас. Јас нема да се произнесувам во врска со случајот, нити со правните последици од случајот, туку ќе се јавам во улога на сведок. Како нем сведок, меѓутоа за една личност која беше осуден во процесот Шпион, четврто обвинетата личност, кој за жал беше припадник на институцијата од прво вработување, кој сега не е меѓу нас, замина таму, каде што еден ден сите ќе заминеме. Таа личност, 4 месеци пред да му се случи тоа што ни се случи на сите нас, за време на работа колабирал и потоа истиот е упатен на лекување и е оставен на боледување. Констатирано му е смртоносна диагноза. На тој фатален ден, 15. септември 2013, на 16. септември 2013 година, е лишен од слобода и покрај тоа што луѓето кои работеле во таа институција, неговите предпоставени знаеле за неговата здравствена состојба. На 17-ти му е одреден мерка притвор, 40 дена одлежува. Потоа е пуштен, му е заменета мерката притвор со домашен притвор. Доаѓаше на рочиштата, таков. Нормално му требаше помош да се качи по скали, бидејќи не можеше. И за жал него дочека крајот. Јас овде прашувам пред сите вас, дали постои пишан збор во позитивните законски прописи на луѓе со таква диагноза, дали постои пишан збор што излегува за нивна заштита, да се земе во предвид здравствената состојба. Понатаму нема да должам, бидејќи, ви кажав, јас овде се јавувам само како сведок на тоа што се случуваше. Благодарам.